Не пополни никакви дупки во образовниот систем, но направи дупка во државниот буџет, и тоа голема. Ова се засега ефектите од контроверзното екстерно тестирање, кое веќе неколку години се спроведува во Македонија. Ефектот што го имаше реформата во зголемување на знаењето на учениците или во подобрување на работата на наставниците, се уште не е измерен. Она што засега може да се измери е колкав товар оваа реформа била за државниот буџет, односно колку пари граѓаните од својот џеп одвоиле за спроведување на тестирањето, кое според многумина е непотребно. Преку анализата на трошоците може да се утврди дали парите вложени во тестирањето се враќаат со подобрување на наставната програма или со пообјективно оценување. Но и до овие податоци не е лесно да се стигне. Институциите инволвирани во процесот не се транспарентни за тоа колку секој од граѓаните на земјава го чини екстерното тестирање. Поред анализата на Центарот за управување со промени, вкупниот трошок за екстерното тестирање за периодот од 2011 до 2016 година се проценува на околу 2 милиона и 300 илјади евра. До оваа бројка дошле преку анализа на маргиналните трошоци на екстерното тестирање, односно трошоците кои настануваат дополнително како резултат на воведување на оваа реформа. Овие трошоци не би постоеле во ситуација кога не би се спроведувало екстерното тестирање. Само во последниве 3 години државниот буџет бил олеснет за 1 милион и 300 илјади евра. Сумата што државата ја двои за оваа намена расте од година во година, па ако во 2014 година биле потрошени 370 илјади евра, лани достигнала до преку 530 илјади евра. Сепак, од Центарот за управување со промени велат дека трошоците можеби се и поголеми, бидејќи нема релевантни податоци од поголем дел од институциите за потрошените средства. За плати на вработените кога спроведуваат екстерното тестирање од Бирото за развој на образованието и од Државниот испитен центар, за 5 години се потрошени 1 милион и 400 илјади евра. Екстерното многу веројатно дека има и многу скриени трошоци, како на пример набавка на софтвер за електронското тестирање, обуки или трошоци за превоз. За разлика од Македонија, во Словенија се потранспарентни за тоа колку пари потрошиле за спроведување на екстерното тестирање. За подготовка на материјалите, авторски дела, софтвер, принтање на материјалите и за спроведување на целокупното екстерно тестирање во словенечките основни училишта во 2015 година потрошивме 500 илјади евра. Екстерното е од голема важност и веруваме дека Словенија немаше да постигне високи резултати на тестирањата како TIMSS и PISA ако немаше екстерно. Во меѓувреме, додека се одвојуваат пари за реформа, за која не се знае дали има некаков позитивен ефект, во многу од училиштата во Македонија состојбата е очајна. Учениците седат во ладни училници или се греат на ќумбиња на дрва, посетуваат настава во руинирани објекти или одат пеши по десетина километри, бидејќи немаат организиран превоз. Дел од училиштата се реконструираат со парична помош од други држави, бидејќи владата не одвојува средства за нив. Парите потрошени за спроведување на екстерното тестирање би можеле да се потрошат за приоритетни проекти во реконструкција и изградба на нови училишта или во подобрувањето на нивната енергетска ефикасност. Кога температурите надвор се под нулата, голем проблем на училиштата е греењето. Со парите што се трошат на екстерното тестирање би можеле да се спроведе гасификација на дури 4 училишта.